Пинтија е населба во рамките на општина Кисела вода, односно е приградска населба во градот Скопје. Се наоѓа на 9 километри југоисточно од центарот на Скопје, помеѓу Драчево и Усје од десната страна на булеварот Борис Трајковски. Населбата Пинтија е основана во поново време, односно кон крајот на 1960-тите и почетокот на 1970-тите години, како населба во која живееле работниците од околните фабрики Гиганти. Во непосредна близина на Пинтија се фабриките Охис, Стакларница, Цементарница, а во поново време многу фирми и погони како на местото на пропаднатите фабрики, така и на новоизградените. Во населбата живеат околу 3000 жители, исклучиво македонци доселени од Прилепско, Порече и други области во Македонија. Покрај работењето во околните фабрики и погони, дел од населението се занимава претежно со овоштарство и лозарство, а во многу мал обем е и градинарството пред се за домашни потреби. На ридот над населбата постои црква Свети Пророк Еремија. Петровец, некогаш Ибраимово. Петровец е село и административно седиште на истоимената општина во областта Блатија во околината на градот Скопје. Во просторот на истоимената општина во северниот дел на Македонија се наоѓа селото Петровец. Според обширните османлиски дефтери, за населението на Скопската каза од 1832-та и 1833-та година, селото било заведено под името Ибрахим и имало мешано христијанско и муслиманско население, каде што имало 31 христијанска и 6 муслимански куќи. Општина Петровец се наоѓа во Скопскиот регион во Република Македонија. Во Општина Петровец се наоѓаат селата Бадар, Блаце, Брезница, Горно Конјари, Градманци, Дивле, Долно Конјари, Катланово, Кожле, Летевци, Огњанци, Петровец, Ржаничино, Средно Конјари, Сушица и Ќолија.